Во новата сезона од Третата македонска фудбалска лига Исток ќе се натпреваруваат 12 екипи, две повеќе од лани, што значи повеќе натпревари, односно по 11 кола во есенската полусезона и 11 кола во пролетниот дел, за вкупно 22 кола, во однос на минатата сезона кога се одиграа 18 кола. Две екипи се повратници, се работи за Рудар од Пробиштип, кој по една сезона пауза се враќа во Трета лига Исток, а пак Победа од Валандово по неколку години пауза одново е третолигаш. Во новата сезона ќе се натпреваруваат Вардарски, кој по една сезона во Втората лига се враќа експресно во третолигашкото друштво на Истокот, потоа Брегалница од Делчево, Овче Поле од Свети Николе, Карбинци, Дојранско езеро, Хоризонт Турново, Тивери од Струмица, Ударник од Пирава, Победа Валандово, Рудар, Малеш од Берово и екипата на Светлост од Зрновци. Иако екипите на Тивери и Ударник требаше да испаднат од лигата, бидејќи минатата сезона завршија на 10-тото, односно деветото место, со одлука на управниот одбор е одлучено да не испаѓаат, односно да останат во лигата, а пак Победа Валандово и Рудар од Пробиштип со одлука на управниот одбор се нови третолигаши. Минатата сезона од Трета лига Исток преку бараж во Втора лига влезе Слога Виница, која беше шампион. И во новата сезона нема да има директен влез, туку шампионот ќе треба да игра бараж за влез во Втората македонска фудбалска лига. Новата сезона во Трета лига Исток, според нашите информации, ќе започне на 7 септември, недела. Исто така, според нашите информации, седиштето на Третата македонска фудбалска лига Исток останува во Општинскиот фудбалски сојуз Кочани.